Возачи, возете внимателно и согласно пропишаната брзина. Брзината на движење на моторните возила е причина за преземање на мерки и засилена акцијска контрола од страна на полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Штип при секторот за внатрешни работи Штип. Од страна на полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Штип при секторот за внатрешни Штип, во наредниот период ќе ги зголеми активностите и мерките при контрола на брзината на движење на моторните возила. И од тие причини апелираме за сите возачи да ја прилагодуваат својата брзина на движењето на моторните возила, најпреми према ограничувањето на патиштата, а потоа и према условите и состојбата на патот. Управувањето со моторно возило со брзина над пропишаната е една од главните причини за сообраќајни несреки со потешки последици. Во тек е спроведување на засилена акцијска контрола со цел откривање и попречување на прекршок од брзина, кој е меѓу најчестите причини за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, изминатиот викенд, спроведени се засилени сообраќајно контролни активности, пред се брзина со кој се движат возилата во и надвор од населено место. Од извршената контрола, регистрирани се 291 различни видови на прекршоци, од кои најбројни се неприлагодената брзина према поставената патна сообраќајна сигнализација, односно пребрзото возење за кои се преземени 130 мерки. Со напомена дека глобата за пребрзо возење во и надвор од населено место се движи од 100 до 400 евра во денарска противредност, зависно од пречекурувањето, но за најбрзите предвидено е заштитна мерка, забрана за управување со возило од 3 месеци до 1 година. Возачите ги оправдуваат ваквите акцијски контроли, а во насока на зголемување на сообраќајната култура и внимателност предлагаат настани кои ќе алармираат на ова. Секако треба. Инаку има и несовестни возачи, брзо возат под дејство на алкохол, полна линија, претицат, сите брзат. И мора да има такви контроли. Без тие контроли ништо не правиме. Да, и ја мислам дека и се почесто треба да има едукативни, не само нели казнени контроли како што меѓународно се кажуваат. И мислам дека се може да вроди со плод и да биде подобар и побезбеден сообраќајот. Иако може исто да има нели како обуки или почести обуки, повеќе настани околу тоа за да нели се едуцираат луѓето во сообраќајот и пешаците.